ги запознаваме редките болести. Чарк-Штраусов синдром, МКБ-М30.1, преваленца, 1 до 9 на 100 000. Ова е многу редка болест, од која заболуваат околу 5 до 7 луѓе на 1 милион луѓе во светот. Спаѓа во групата на васкулити и представува заболување на крвните садови, вени, артерии. Чарк-Штраусовиот синдром е редка болест на малите и средни крвни садови. Може да го зафати секој орган од телото, нанесувајќи му сериозни оштетувања, кои за жал можат да завршат фатално. Оваа болест е автоимуна и како последица се јавува пореметување на имунолошкиот систем, кој работи спротивно на нашиот одбранбен систем. Никаков специфичен тест не може да го потврди овој синдром, затоа што знаците и симптомите се слични на други болести. Па со оглед на тоа, може да биде специфичен за диагностицирање. Раните знаци и симптоми, како астма и синузитис, можат да бидат прилично вообичаени, па не може да се постави диагноза се додека воспалението не предизвика сериозни оштетувања на органите и нервите. Симптомите се зависни од тоа кој орган е зафатен, какво е оштетувањето и слично. Диагностичките маркери вклучуваат еозонофилни гранулоцити и грануломи во засегнатото ткиво. Критериуми. Американскиот коледж за ревматологија во 1990 година за диагностицирање на Чарк-Штраусовиот синдром ги наведува овие критериуми: астма, еозинофилија, присуство на мононеутропатија или полиневропатија, нефиксирани белодробни инфилтрати, присуство на параназални синусни абнормалности, хистолошки докази за екстраваскуларни еозинофили. Диагнозата се поставува ако има 4 од овие 6 критериуми. Еозинофилната грануломатоза со полиангитис првпат ја опишале патолозите Јасејкоп Чурк 1910-2005 и Лоте Строс 1913-1985 во болницата Монт Синај во Њујорк во 1951 година. Фази на болеста. Раната, продромална фаза се карактеризира со воспаление на дишните патишта. Скоро сите пациенти имаат астма или алергиски ринитис. Втората фаза се карактеризира со абнормално голем број еозинофили, хипер-еозинофилија, што предизвикува оштетување на ткивата, најчесто на белите дробови и дигестивниот систем. Третата фаза се состои од васкулитис, кој на крајот може да доведе до смрт на клетките и може да биде опасен по живот. Лекување. За жал не постои лек за оваа болест. Кортикостероидната, цитостатската и биолошката терапија имаат за цел да ја стават болеста во ремисија мирување. Ги запознаваме редките болести. Гордана Лолеска и Сдружение Живот со предизвици. Стручни соработници: професор доктор Велибор Тасич, професор доктор Иван Барбов, доктор Нора Абази Емини, доктор Гоце Калцев, доктор Маја Танковска, наратор Даниела Спасич, монтажа Реджеп Селман, лектор Емилија Карафиловска, продукција Супер Радио Охрид.